Ej! Ej! Yo, kako sme? Tečno nove do Denska Luge, pravime reakcija na novata pesma od Lord of Hells, znači najakiot reakcioner, со нова реакција, значи во тоа не бев снимал реакција, така да ова песна денска излезе, значи Lord of Hells и David Black за нас излезе денска во 2. Така да сакав малце да сменам да направам една реакција после долго време. Значи најаки од реакционер се враќа, значи нема тука гледам и други пробуваат да прават реакции, на тоа се само обиди. Зар не е така? Така е. Поддршка, лайк на видеото, субскрајб на каналот и срце во коментар. Тоест, хештег GKArmy во коментар. Значи, најакиот реакционер, тоа се само другите што пробуваат, тоа е само обид. Така да не сера многу, да промениме на реакцијата, да се исхајпаме малце, како што знаете. Значи, јас сум по хајпот по реакциите, по најлудото нешто. Така да, без многу да сера, може да започнеме со реакција одма. Пуштаме снимање. Пуштаме. А не ми се свиѓа само првата сцена, оти почнува одма со цигара. Знаете, јас сум не сум по цигари, значи јас сум по здрав живот. Лоло, јас као нешто здраво. Се што направи за нас, бојеје, али ти направи за нас. О, мислите дека она песна што ја правеа на лајв, пошто го гледав тој лајв, али очигледно не е. Се што изгубив е јас, тебе, што ли беше резултат? Има аутотюн, малку, значи убаво. Опа, мутирав. Ви. Изгубив е јас, тебе, што ли беше резултат? Што изгубив е јас, тебе, средни прстови. Тебе, што ли беше резултат? На се се, се што направи за нас, оје је. Заврши Мога што нешто се манам, значи не би ова така. Шо ти е? Заврши Лорд. Сега одиме со Блек. Дали тој ги сиебав слушалките? Значи јас сум бесен цар. Нема искрен брат, и се на това ги изкучив да не светат, ме нервират. Шо го носев денес исчезна, истија. Не глумам брат, ми глуми брат, денес глуми јак. Не те пипам со зборови, убивам учина. Не, дефинитивно Блек по-убаво звучи, сега не е хейт, ова знаете, али и да. Пошто некако много по-убаво звучи, много. Ти те глумат кучиња, бучија, не се издржувам и врти да скучи пак. У филман, дека фазоно не улица, курвица за пари, со сила куми будала. Но нема да престанам да зборам вистина. Оу, почнува брзо да рапува, ајмо. Во, много ме хепнува, значи има да спеснам тук. Макар и таа ме убие таа, не можат да судат луѓе за нешто, а гледаат само од страна и не се срамат. Филм ви прават, луѓе лажат. Каде ќе одиме после ова, пошто нема назад? Нема назад, ја. Што направи за нас? Оје, е. Дали ти направи за нас? Оје, е. Се што изгубив е јас? Тебе. Што ми беше резултат на се? Мале, значи, во каква најш модерна стил песна јас Мишна свадба сум, не разбирам сварно. Се што направи за нас, оје, е. Дали ти направи за нас, оје, е. Се што изгубив е јас, тебе. Што ли беше резултат? Убав е, значи Лорд е во фазонот као со малце аутотюни, повеќе као ме разбирате, а Блек е ту, као бърса, пука. Значи, гърмат е двајцата. Не ли те боли? Кажи ми, не ли те боли? Ти дадов се, и не гледав. Пазите го бек вокалот и испод, пазите. Не ли те боли? Кажи ми, не ли те боли? Кажи ми! Ти дадов се, и не гледав никогаш корист. Ти бев брат, не другар, а ти имаше против. Да бидеш над мојте и мене, тоа ти беше мотив. Вајда така прават кукавиците.
Opa, promjena na flow, kao, prvo već to i postao ta. Mi se dopoge, znači, nemam što da komentiram, mnogo uvijek. Site tvoji braka, kada se istite? Ne mi je jasno što si mislite. Dosta je, si odam, izvini me. Slušli me sega, pošto ne me dobivaš veke od vakvi ko tebe sum vakov kakov. Što sum denes, ne mi treba dovar peder, denes go čistam plo... Peder mora da se spomne, znači neko, to si te ukoriste cijak... Gubiš peder. Pozet od razlika da... Ivan Einstein fanovit. Da je ti nema da... Uš! Go i šistiš obrazo. Sve što napravi za nas, oh yeah. Inače, ne ovo hejt kod Ivana Einstein, nego on vika pedere, tako da, pošto i ja smo sam fan, jebe ga. Napravi za nas, oh yeah. Sve što izgubi fe jas, tebe. Što li beše rezultat na sese. Sve što napravi za nas, oh yeah. Da li ti napravi za nas, oh yeah. Sve što izgubi fe jas, tebe. Jak je dit na dzień, jak je dit na dzień. Sve što napravi za nas, oh yeah. Da li ti napravi za nas, oh ne ne. Sve što izgubi vejas, tebe. Što li beše rezultat na sese. Bravo, znači interesno pesmiče, ubavo pesmiče pred se. Така да, мене ми се допаѓа искрено, како ще кажа в делот на Black, повеќе ми се допаѓа, пошто е повеќе као бърз рап фазон и е по-нападен, и аз съм повеќе по-нападни строфи, нападни битови, така да. Това би било това с ови дадечки и за ова реакция, докато ви стопа на незбройното и оставате лайк, да се субскрибите обовезно на канал, това би било това. Тихнем с некои от наредните видеа, утре следово пак лудо видео, така да това би било това и от ова видео. Днес сега имаме сонарно видео утре, а до тогаш бъдете им поздравени и това е това. Поздрав!